Добар ден! Се вклучувате во уште еден наставен час по предметот геодетски мерења за втора година. Со мене е професор Марија Ковачевска од Средното општинско училиште Нико Нестор од Струга. Денес зборуваме за пресметување на насочен агол и должина, при што ќе се запознаеме со сите специфики и карактеристики на насочниот агол, почнувајќи од неговото дефинирање, лоцирањето на квадратите и изборот на начинот на пресметување на истиот. Ќе решаваме заедно примери во кои што ќе пресметуваме насочен агол и должина преку познати координати и секако ќе вршиме контрола на пресметувањето. За почеток да се потсетиме. Како изгледа правоаголниот координатен систем, односно како се поставени Y и X оската во правоаголниот координатен систем кој што го користиме во геодезијата, а потоа да видиме и како се позиционираат точките во дводимензионалниот координатен систем. Нацртајте. Правоаголен координатен систем во кој што имам Y оска, X оска, неговиот почеток, а позиционирањето на точките се врши врз основа на познати координати. Односно, за позиционирање на точката А потребно е да ни се познати координатите YA во правецот на Y оската и координатата X во правец на X оската. Било која точка во овој координатен систем позиционирана на истиот начин. Односно, за да може да се позиционира точката Б, мора да се познати незините Y и X координати. Најнапред да видиме како гласи дефиницијата за насочен агол. Насочен агол е аголот за кој треба да се заротира позитивната насока на паралелата со X оската во насока на стрелките на часовникот, се додека не се поклопи со страната на која се однесува насочниот агол. И на прв поглед верувам дека дефиницијата делува голема и тешка за паметење, но ќе пробаме да објасниме за да сватиме што всушност таа значи. Насочниот агол се дефинира преку ротација. За да можеме да го објасниме тоа, повторно ќе нацртаме правоаголен координатен систем во кој што ќе ги обележиме Y и X оската и во него ќе ги нанесеме точките А и Б кои што го покажуваат правецот на кој што ќе се однесува насочниот агол. Низ точката А, која што ќе биде теме на насочниот агол, извлекуваме паралела со X оската. Дефиницијата вели: насочен агол е аголот кој што се добива кога паралелата на X оската ќе заротира во смерот на стрелките на часовникот се додека не се поклопи со бараниот правец. На тој начин се формира насочниот агол, кој што го читаме како ни А на Б. Ознаката ни А на Б покажува дека станува збор за насочен агол, кој што се однесува на страната определена со точките А и Б. Темето на насочниот агол, односно точката која што представува теме на насочниот агол, секогаш во ознаката се запишува во долниот дел. Тука ќе нагласам дека насочниот агол не е агол кој што можеме да го измериме со некоја стандардна постапка која што користиме во геодезијата за мерење на агли. Тоа е агол кој што единствено може да се пресмета. Но за да може да се пресмета насочен агол, мора да се познати координатите на две точки кои го определуваат правецот, односно едниот крак на некој начин од насочниот
агол. Односно, ако бараме насочен агол низ А на Б и сакаме да ја пресметаме должината на страната помеѓу тие две точки, мора да ни се дадени, односно познати, координатите на тие две точки. Да го нацртаме. Примерот, имаме повторно правоаголен координатен систем, нанесуваме точка А, нанесуваме точка Б, растојанието помеѓу нив е страната S, а насочниот агол го обележуваме на тој начин што внимаваме. Од самата ознака, од делот што е барано, внимаваме кој насочен агол се бара. Ако баран е насочниот агол низ А на Б, тоа значи дека неговото теме ќе биде во точката А, односно паралелата со икс-оската ќе се извлече во точката А. И тука слободно можеме да го обележиме аголот низ А на Б, почнувајќи од паралелата со икс-оската во смерот на стрелките на часовникот се додека не се поклопи со правецот кој што го дефинираат дадените точки А и Б. За да објасниме како доаѓаме до формулата за пресметување на насочен агол, повторно ќе тргнеме од истиот цртеж во кој што обележуваме правец помеѓу точките А и Б кои што се зададени со познати координати, правецот со икс-оската и насочниот агол низ А на Б. За да дојдеме до формулата за пресметување, најнапред ќе формираме правоаголен триаголник А, Б, С. Страната помеѓу дадените точки ќе биде хипотенузата во правоаголниот триаголник, а катетите на овој правоаголен триаголник представуваат координатни разлики, вредности на координатните разлики. Координатните разлики ги бележиме со делта y и делта x, а тие се добиваат како разлика помеѓу вредностите на координатите на крајните точки кои определуваат должината. Односно, координатната разлика по y-оската ќе ја добиеме како yb минус yA, односно со одземање на зададените координати за точките B минус А. Координатната разлика делта x во правец на x-оската ја добиваме како разлика на координатите xb минус xa. Ако го погледнеме правоаголниот координатен систем, ќе видиме дека во него сега имаме познати делта y и делта x вредности, односно познати се неговата спротивна и прилегната катета, кои што ги добиваме како разлика на зададените координати за точките А и Б. Односот помеѓу спротивната и прилегнатата катета представува тангенс од аголот низ А на Б. Така што тангенсот од насочниот агол низ А на Б го добиваме како однос помеѓу координатните разлики делта y поделено со делта x. Ако во правоаголниот триаголник ја искористиме Питагорината теорема, во тој случај хипотенузата, односно обележана со S, можеме да ја добиеме како корен од делта y на квадрат плюс делта x на квадрат. И на тој начин всушност ја добиваме формулата врз основа на која ја пресметуваме должината помеѓу страните врз основа на дадените
координати. Оно што е важно да го знаеме за координатните разлики е дека врз основа на нивниот предзнак можеме да одредиме во кој квадрант од координатниот систем се наоѓаат точките А и Б. За да објасниме како ги одредуваме квадрантите, најнапред ќе нацртаме правоаголен систем во кој што ќе ги обележиме позитивните и негативните правци на координатните оски. Зависно од положбата на точките А и Б во овој координатен систем, насочниот агол може да има различни вредности кои што во принцип може да се движат од 0 до 360 степени. Колкава ќе биде вредноста на насочниот агол зависи од тоа во кој квадрант се наоѓа. Одредувањето на квадрантот можеме да го направиме врз основа на предзнакот на координатните разлики. Веќе споменавме дека координатната разлика ја добиваме како разлика на зададените или познатите координати за точките, кои што ја определуваат страната, во случајов точките А и Б. Ако координатните разлики делта y и делта x се позитивни, станува збор за агол во прв квадрант. Ако координатната разлика делта y е позитивна, делта x негативна, станува збор за вториот квадрант. Ако двете координатни разлики и делта y и делта x се со негативен предзнак, аголот ќе се наоѓа во третиот квадрант. И ако координатната разлика делта y е негативна, делта x позитивна, аголот се наоѓа во четвртиот квадрант. Преку позициите на координатните оски во овој правоаголен координатен систем можеме да видиме всушност колкави може да бидат вредностите на насочниот агол во секој од квадрантите. Односно, ако насочниот агол се наоѓа во прв квадрант, тогаш неговата вредност може да се движи од 0 до 90 степени. Насочниот агол во втор квадрант може да има вредности од 90 до 180 степени, во третиот квадрант од 180 до 270 степени и во четвртиот од 270 до 360 степени, односно повторно се враќаме на 0. Зависно од тоа во кој квадрант се наоѓа насочниот агол, се разликува начинот на неговото пресметување. Координатните разлики ги користиме за да одредиме во кој квадрант се наоѓа насочниот агол, за да можеме да го избереме и соодветниот начин на пресметување. Како тоа го правиме? Поставеноста на правецот А помеѓу точките А и Б во првиот квадрант, каде двете координатни разлики се позитивни, е овој, и аголот може да има, рековме, вредност од 0 до 90 степени. Насочниот агол во први квадрант се одредува како аркус тангенс од делта y поделено со делта x. Во вториот квадрант, каде делта y е позитивна, а делта x негативна, насочниот агол има вредности од 90 до 180 степени, а неговото пресметување се врши според формулата аркус тангенс од делта x поделено со делта y и на таа вредност се додаваат уште 90 степени. На што мора да внимаваме?
Веќе неколку пати споменав дека координатните разлики ги користиме за да одредиме во кој квадрант од координатниот систем се наоѓа насочниот агол. Во понатамошната пресметка на насочниот агол, предзнаците на координатните разлики не се земаат во предвид. Што значи? Предзнаците на координатните разлики ги користиме за да го одредиме квадрантот, но во понатамошната пресметка вредностите на координатните разлики ги користиме како апсолутни вредности, односно секогаш позитивни. Во вториот квадрант, каде предзнаците на координатните разлики се различни, односно имаме плюс и минус, насочниот агол се пресметува како делта x врз делта y плюс 90 степени. Во третиот квадрант, каде предзнаците на координатните разлики се исти, пресметувањето на насочниот агол е преку формулата аркус тангенс делта y врз делта x плюс 180 степени. И во четвртиот квадрант, каде знаците се на координатните разлики се различни, насочниот агол се пресметува како аркус тангенс од делта x врз делта y плюс 270 степени. Ако вредностите на двете координатни разлики се позитивни, тоа значи дека се наоѓаме во прв квадрант. Вредноста на насочниот агол може да биде од 0 до 90 степени, а начинот на неговото пресметување според формулата ни А на Б е еднакво на аркус тангенс од делта y поделено со делта x. Ако делта y е позитивно, а делта x негативно, тоа значи дека пресметката треба да вршиме по формула соодветна за вториот квадрант, односно насочниот агол ќе се пресмета како аркус тангенс од делта x поделено со делта y и се додаваат уште 90 степени. На што треба да внимаваме овде? Уште еднаш ќе споменам дека предзнаците на координатните разлики ги користиме само за да го одредиме квадрантот. Кога знаеме во кој квадрант се наоѓа насочниот агол, ја определуваме формулата по која ќе пресметуваме. Но во натамошната пресметка предзнаците на координатните разлики не ги земаме во предвид, односно се пресметуваат со нивните апсолутни вредности, односно секогаш позитивни. Таму каде што предзнаците на координатните разлики се различни, како во случајот во вториот квадрант имаме плюс и минус, тогаш во формулата користиме однос делта x поделено со делта y. Во третиот квадрант, каде предзнаците на координатните разлики се исти, односно имаме минус делта y и минус делта x, пресметувањето на насочниот агол се врши преку формулата аркус тангенс од апсолутните вредности делта y поделено со делта x и на тоа се додава уште 180 степени. И во четвртиот квадрант, каде имаме различни предзнаци на координатните разлики, повторно внимаваме
дека во формулата користиме апсолутна вредност од односот делта x поделено со делта y, а во четврти квадрант на пресметаниот агол му додаваме уште 270 степени. Ова се формулите во кои што се пресметува насочниот агол во секој од квадрантите. Секако веќе неколку пати споменуваме дека за секое пресметување во геодезијата, па и за секое мерење вршиме контрола. Контролата на насочниот агол се врши преку аголот кој е за 45 степени поголем од него. Односно, аголот кој што е за 45 степени поголем од претходно пресметаниот агол ни А на Б се добива како однос помеѓу збирот и разликата на координатните разлики. Значи, откако ќе пресметаме насочен агол ни А на Б, пресметуваме насочен агол кој што е поголем за 45 степени од него, на начин што ги користиме збирот и разликата од координатните разлики. Контролата на пресметаната должина се врши преку синусот и косинусот на насочниот агол. Односно, синус од аголот ни А на Б во триаголникот кој претходно веќе го добивме, А, Б, С, представува делта y поделено со S, односно страната S ќе се добие како однос делта y поделен со синус од насочниот агол ни А на Б. Истото можеме да го добиеме и врз основа на косинусот на насочниот агол, односно должината S ќе се добие како делта x поделено со косинус од насочниот агол. Ако и со овие две пресметувања на должината добиеме иста вредност за таа должина, тоа значи дека должината е точно пресметана, но потврдува дека е точно пресметан и насочниот агол. Како е текот на пресметување? Ако имаме зададено точка А со координати y, x и точка Б со координати yb и xb, бара ни се насочниот агол ни А на Б и должината на страната S, ќе го исцртаме сето тоа и препорачувам секогаш кога работите пресметка во геодезијата да користите цртеж во кој што обавизно ги обележувате дадените и бараните елементи за да можете полесно да се снајдете во самата пресметка. Во самото пресметување продолжуваме на следниот начин. Најнапред се пресметуваат координатните разлики, односно вредностите делта y и делта x како разлика на зададените координати. Врз основа на нивните предзнаци одредуваме во кој квадрант се наоѓа насочниот агол. Откако сме го одредиле квадрантот во кој што се наоѓа насочниот агол, вршиме негово пресметување врз основа на формулата. Во нашиот случај е земен пример кога насочниот агол се наоѓа во првиот квадрант, односно го добиваме како аркус тангенс од делта y поделено со делта x. Контролата на насочниот агол ќе се изврши преку формулата за пресметување на агол поголем за 45 степени од насочниот агол и контролата на должината преку синусот и косинусот од насочниот агол. Ќе се задржиме на една карактеристика на насочниот агол, а тоа е дека вредноста на насочниот агол ни Б на А се разликува за 180 степени од насочниот агол ни А на Б. Значи, ако ни се дадени точки А и Б, вредноста на аголот ни А
на Б ќе се разликува од вредноста на аголот ни Б на А за 180 степени. Да го објасниме тоа. Имаме правец ни А на Б. Низ точката А ќе извлечеме паралела со X оската и низ точката Б ќе извлечеме паралела со X оската. Со теме во точката А е аголот ни А на Б, а со теме во точката Б ќе биде аголот ни Б на А, односно на некој начин обратниот агол. Ако ја продолжиме страната А, Б и го обележиме аголот ни А на Б, гледаме дека аголот ни А на Б и аголот ни Б на А, кои што се однесуваат за истата страна, ќе се разликуваат за вредност од 180 степени. Односно, ако веќе сме го пресметале аголот ни А на Б на начин кој претходно го објаснивме, не мораме да вршиме целосна пресметка за да ја одредиме вредноста на аголот ни Б на А. Тоа ќе го направиме ако само на аголот ни А на Б му додадеме 180 степени. Да го решиме примерот. Дадена ни е точка 13 со координати y и x и точка 14 со координати y и x. Она што го бараме е аголот ни 13 на 14 и должината на страната помеѓу точките 13 и 14. Во самиот цртеж, гледано од аголот кој што го бараме, значи ни 13 на 14, значи дека темето на аголот ќе биде во точка 13, односно во точката 13 ќе се извлече паралелата со x оската и ќе се обележи насочниот агол се до поклопувањето со правецот помеѓу точките 13 и 14. Во правоаголниот триаголник кој што се формира ги обележуваме вредностите на делта y и делта x, кои што ги пресметуваме според формулите. Делта y како разлика од y14 минус y13 и се добива вредност од 173,03 метри, делта x како разлика помеѓу координатите на точките во правец на x оската и добиваме плюс 23,84. Рековме дека предзнаците на координатните разлики ги користиме за да го одредиме квадрантот во кој што се наоѓа аголот и според предзнаците кои што сега ги имаме, плюс, значи дека аголот се наоѓа во првиот квадрант. Пресметувањето на насочниот агол ќе биде по формулата аркус тангенс од делта y поделено со делта x и неговата вредност изнесува 82 степени 0,9 минути и 19 секунди. Контролата на насочниот агол ќе ја направиме преку аголот поголем за 45 степени од оно што претходно го пресметавме, односно преку односот на збирот и разликата на координатните разлики и ова вредноста на овој агол е 127 степени 0,9 минути и 19 секунди, што е за 45 степени поголем од аголот ни 13 на 14. Контролата на должината се прави преку синусот од насочниот агол и косинусот од насочниот агол, односно изнесува 174,66 метри. Режете го примерот и вредностите кои што се овде зададени ќе можете да ги користите како контрола дали сте добри во пресметувањето. Што научивме денес?
За да видите дали успеавте да ја совладате денешната лекција, потребно е да одговорите на следните прашања. Дефинирај насочен агол, кои вредности може да ги има насочниот агол, од што зависи вредноста на насочниот агол, што се координатни разлики и како се користат нивните вредности при пресметувањето, што треба да се пресмета за контрола на насочниот агол, да се напишат формулите за пресметување на должина преку насочен агол. И исто така да се решат примерите во кои што ќе се пресметаат насочните агли ни 100 на 102 за кои што се зададени координати и ни 112 на 110 за кои што повторно ни се зададени вредност на координатите. Се надевам дека лекцијата е совладана во целост. Пријатно имајте убав ден.